Секој четврти жител во регионот јаде само по еднаш во денот, за повеќе се нема. Според најновите истражувања на Заводот за статистика, дури една третина од домаќинствата живеат во длабока сиромаштија. Најголем дел од нив дома во месецот не внесуваат повеќе од 6000 денари. Анализата на изворите на расположивите пари покажува дека само 14,8% од средствата се остварени од работен однос, додека 44,4 насто се средства од пензии, а 14,5 насто пари од социјални надоместоци. Како се опстанува со тие пари? Абе, малку е тоа. Тоа е малку. Не може да се плати ни До 10.000, па иде некако да проживее народ. Некои па малку се нема ни леб да јаде. По лекарско и дават, не може ништо да земат од таа пензија ни за јадење. Скапо е, што да ви кажам, струја, вода, нешто се плате, комуналите се веројатно многу скапи. Многу полошо од ова живеат 2000 жители од истокот кои сами не можат да си обезбедат ниту еден оброк, па за да јадат се зависни од народните кујни. Ама за јадењето проблем. Кујната помалку се помага, што да правам, не знам. Колку ми стига толку, те сега имам малце половин леб дома и толку. Па нема живот, беше. Нема живот. И додека најголем дел од жителите на истокот живеат скромно, а други немаат ни за доволно леб, една мала група на луѓе годишно располагаат со 14.555 евра или 1212 евра месечно, што е за скоро 12 пати повеќе во однос на најсиромашните домаќинства. Оние сиромашните од скромните примања дури 77,6% ги трошат за храна и безалкохолни пијалоци, додека за истата намена богатите даваат само 22,7%. Домаќинствата кои располагаат на најмало ниво на средства штедат и на здравје, па за тоа намена трошат 3100 денари, додека богатите си дозволуваат лекување за 50.000 денари, покажуваат компаративните анализи.